Вечерва загина тригодишно дете на влезот од Штип. Трагедијата се случи во непосредна близина на градските гробишта. Денес околу 19:10 часот се случи тешка сообраќајна незгода во која едно лице го загуби животот на регионалниот пат Штип Радовиш на 4 км во близина на градските гробишта во Штип. Вело дека станува збор за 6 годишно дете. Да, по 6 години. Детето е помало, 6 години. Мало ретно ги притрчува, ги помилува улицата, одлево кон десна. И видиме сега како, што е. Возачето од Штип или? Возачето од Штип. И тоа е, ако тестиран, покажа нула, али има наредба за дадено за зимање крв и урина. И се изврши обдукција, дадена наредба за обдукција. Од надлежните истражни органи, базирајќи се на првичните неофицијални наоди, Канал 5 дознава дека до трагедијата дошло кога враќајќи се од гробишта со семејството, детето ја испуштило раката на својата 12 годишна сестричка и во обид да ја претрече улицата било удрено од автомобил марка Голф со штипска регистрација, кој во тој момент се движел во правец од Штип кон Радовиш. Ударот бил фатален по животот на детенцето. Истрагата и увидот за трагедијата која ги погоди Штипјани е во тек.